Граѓаните на Кочани и понатаму реагираат што бавно оди подобрувањето на безбедносната состојба и намалувањето на бројот на кражбите во нивните домови. По минатонеделниот граѓански протест на кој беше побарано зголемено присуство на полицијата и контрола на теренот, се променила само локацијата на која кратците ги продолжиле своите криминални активности. Сега има по неколку кражби дневно во соседната населба Усова чешма. Секојдневно имаме најмалку по 2-3 куќи разбиени, значи сме ние во само малото селце по Усова чешма, а исто и тука и кај нас се разбива селиште. Тие беа во Усова чешма, а во нашето мало имаше обид за разбивање, меѓутоа спречено од наша страна. Забележено и спречено. Дежурањето е веќе со месеци, ние дежураме секоја вечер, значи тука од малото. Покрај тоа ние пробавме институционално да го решиме проблемот преку институциите и сега најверојатно ќе организираме уште помасовен, поголем протест да пробаме пак така дежурањето е секоја вечер од наша страна. Се организираме во групи, излегуваме и дежураме навечер. Пошто никој не е безбеден, не само навечер, туку и дома. Еве вчера имало случај, жената дома била сама, улезеле, онесвестиле жената и имало кражба во сред бел ден. Од полицијата велат дека прават засилени контроли на терен, а резултатот тоа е што сторителот на една кражба во која имало и физички напад е фатен, задржен е во полиција, а предметот ќе биде решен по брза постапка. При тоа, од секторот за внатрешни работи велат дека ги преземаат сите мерки за подобрување на безбедноста на жителите од Тројаново Трло. Обезбедени се 24-часовни патроли на терен, а се расчистуваат сите случаи, бидејќи е важно граѓаните да се чувствуваат безбедно, се вели во соопштението од секторот за внатрешни работи. Жителите на Тројаново Трло и од другите населби во Кочани очекуваат надлежните институции да помогнат во подобрувањето на безбедносната состојба, а најавија можност за нови протести, па дури и за порадикално самоорганизирање за да ги обезбедат сопствените имоти. Исто така бараат спречување над претворањето на делови од населбата во диви депонии, каде секојдневно се палат гуми и електрични кабли, со што се загадува животната средина.